Институтот за јавно здравје ја објави неделната информација за состојбата со COVID-19. Во периодот од 21 до 27 ноември, тестирани се вкупно 2827 материјали за присуство на вирусот, со незначително намалување од 0,1% во однос на минатата недела. Регистрирани се 174 нови позитивни случаи од 18 градови во државата, со намалување од 2,8% во однос на минатата недела. Процентот на позитивност се движи од 2,7% до 8,2%, просечно 5,8%. Најголем дел од регистрираните случаи се од Скопје. Највисока инциденца е регистрирана во Крушево. Регистрирани се заболени лица во сите возрастни групи, со најголем број на случаи пријавени кај возрастната група над 60 години. Намалување се забележува кај возрастните групи од 20 до 29, 30 и 39 и 60 години плюс, во однос на предходната година. Во текот на минатата недела со статус оздравени се стекнале 170 лица, 15,4% помалку во споредба со минатата недела. Во текот на минатата недела пријавени се 49 реинфекции, идентично во однос на предходната недела. Пријавени се две починати лица, се работи за едно лице од Скопје и едно лице од Куманово со коморбидитет и се починати во болнички услови. Заклучно со 27 пријавени се вкупно 344872 случаи на COVID-19. Најголем дел од заболените се регистрирани во Скопје, Куманово и Битола, а највисок морбидитет е регистриран во Кавадарци и Скопје. Највисок морталитет пак се регистрира во Охрид, Прилеп и Кавадарци. Регистрирано е зголемување на инциденцата во последните две недели и во 5 градови со најголемо зголемување во Гостивар и Гевгелија. Намалување се забележува во 14 градови, а состојбата останува непромената во 16 општини. Во однос на дистрибуција по пол, регистрирани се 47,7% машки и 52,3% женски лица. Возраста на заболените се движи до 101 година. Најголем број на заболени се на возраст над 60 години, односно 25,5%. Според извештаите од болниците, моментално се хоспитализирани 33 лица, 32% зголемување во споредба со предходната недела, од нив 6 се на кислородна подршка, за 6 помалку во споредба со предходната недела. Заклучно со 27 регистрирани се вкупно 20,980, односно 6,1% реинфекции. Регистрирани се 9591 смртен случај. На 17 февруари лани започна вакцинацијата против COVID-19. Заклучно со 27 месецов вакцинирани се вкупно 875902 лица со барем една доза на вакцина против COVID-19 во државата и странство. Комплетно вакцинирани со две дози се вкупно 856993 лица.